отприлика трудов инспекторат со добар дел од подрачни единици имаме соработка, со добар дел нема. Управата за јавни приходи, кога праќаме, се повикуваат на даночна тајна. Па моравме еднаш да си играме дека тоа не е даночна тајна, си игравме со агенции за давање на информации од јавен карактер, дека не може вие да сметате дека тоа е даночна тајна, доколку се работи за придонеси кои што се нешто јавно. Тие придонеси легнуваат во фондовите на буџетот на државата, така да не може да се повикувате на јавна тајна. Искрено, Основно јавно обвинителство ви ги отфрла ваквите барања. Имате докажано само еден лажен стечај. Во 30 години независност плюс, нема, мислам дека не ги сваќаат овие работи, па затоа и народот ни се иселува и затоа ќе видиме недостаток во многу сектори и затоа ќе видиме дека, еве, Пелагонискиот регион, баш и, еве, доаѓам од Крушево, гледам дека ни работат филипинци, непалци и слично. Нашите македонски работници ги избркаа со нивните политики, со нивните кршења на човекови, со кршење на работнички права, со нивните ниски плати, со неисплаќање соодветно на нивниот труд. Што да прават, нема да седат тука за 400 евра плата? Ќе си бараат некаде. Да. Баш кад кој ќе отидете на доктор, треба кафе бомбоњера да однесете. Кој ќе отидете и да извадите документ, се осеќате како да сте отишле кај некој дома, а не дека тој службеник е должен да ви, мислам, целиот систем кога гледате дека не функционира, си барате чаре надвор од државата, што е нормално. Така. Мислам дека тоа не го сваќаат и мислам дека се полош и се полошо и полошо доаѓа за економијата во оваа држава. Ние можеме да се фалиме со инвестиции до утре сабајле. Меѓутоа, тие инвестиции, ако нема кој да работи во нив, џабе ви е се.